Malešnet vesti. 70 холандски туристи, но и 30 на полски само овој месец ке пречека семејството Панковски на познатото Бачило Клепало. Вредните домаќини кои екзистенцијата ја вадат од земјоделието, но и од руралниот туризам, велат дека се подготвени за летната сезона. За овој месец имаме 4 групи најавени, па ке видиме дали ке има уште. Секој пат сме подготвени. Кај нас е се природна храна. Подмесуваме им зелник, кисело млеко сака, некој матеница, некој салати, такви работи. Они многу не са, не коши месо, ама послабо. Се такви домашни работи иска, млечни повеќе. За оваа сезона семејството подготвило 150 канти овчко сирење и кашкавал, но и 500 литри природни сокови, сладко и компоти. Туристите кои доаѓаат од сите краеви на светот, храната произведена на Бачилото најмногу ја сакаат. Кај нив има се убаво. Имат собствено стадо, имат свој бизнес, тука имат од сите животни чуват. Природна храна и значи околу како да гледаме се е природна. Сепак, вредните домаќини кои работат на имот на 43 хектари површина имаат идеи како да ги угостат гостите. Тие познатото езерце кое се наоѓа на пешачката патека низ Малешевските планини го претвориле во рибник. Порибано ни е пред 2 години, имаме и млади сега. Па, за една година може и риба ќе правиме на Бачилото. Инаку со рурален туризам Панковски се занимаваат 5 години, но секогаш го имаат истиот проблем инфраструктурата. Надолу се чисти асфалтот. Македонија пат го прочистуваме овде, овие 800 метри сами го подржаваме. А таа година беше проблематична, многу дош. Така да секој ден имаше работа по него. Современиот турист се повеќе сака да избега од асфалтот и од големите градски центри, а Бачилото Клепало кое се наоѓа на границата со Бугарија на 1350 метри надморска висина им ја нуди малешевијата на дланка, недопрената природа, здрава теко храна и чистиот воздух, прераснувајќи во мека за туристите во малешевијата.